Оваа пресконференција ја свикав по повод 22 април, Меѓународниот ден на планетата Земја. Се со цел да упатам еден апел до сите наши сограѓани, до сите градежни фирми во градов, за една поголема еколошка совест, за една поголема грижа и заштита на нашата животна средина, на нашиот град и на нашата планета Земја. Се наоѓаме на локација на излезот од Прилеп за Битола, на една од 10-те евидентирани диви депонии што се наоѓаат во градот и околината, на која што веќе комуналец работи неколку дена на нејзино расчистување и санирање. Од четвртокот, нашата градежна механизација и нашите екипи се присутни на оваа депонија, ја расчистуваат и за 2 до 3 дена ќе биде комплетно средена. Но битката со дивите депонии ќе ја добиеме само тогаш кога граѓаните и градежните фирми од градот ќе бидат наши сојузници, а не како што се сега наши противници. Затоа апелирам и ги повикувам, односно ги известувам сите градежни фирми, сите наши граѓани, дека вратите на депонијата Валинци се ширум отворени, секој што има градежен шут, градежен отпад, бесплатно може да го носи, да го депонира таму без никаков надоместок да плати на јавното комунално претпријатие Комуналец. Исто така, значи, важна алка во справување со овие диви депонии, во борбата со овие диви депонии се и инспекцијските служби и инспекцијските органи. Јавно ги повикувам комуналните инспектори, комуналните редари да излезат на терен, да ги увидат овие девијантни појави, да ги спречат, да ги насочуваат граѓаните, својот градежен шут да го депонираат во депонијата Алинци, а оние несовесните и неодговорните да бидат санкционирани и казнети. Само така можеме да си ја заштитиме животната средина, да си го заштитиме градот и планетата Земја. Во контекст на овој прес, сакам да истакнам дека јавното комунално претпријатие Комуналец интензивно работи на хортикултурното уредување на централното градско подрачје, на могилата на непобедените, се уредуваат парковските површини, се чистат, се засадуваат нови цветни површини, зелените површини кои што ги имаме во голем број во градот се одржуваат и се посејуваат нови парковски, односно зелени површини, се кастрат дрвјата, се бојадисуваат дрвјата за заштита од штетници. Значи, јавното комунално претпријатие ги прави сите активности, се со цел да имаме почист, поеколошки, зелен и цветен Прилеп. Тоа можеме да го направиме сите заедно со една колективна одговорност. Само така можеме да се заштитиме нашата животна средина, нашиот град и нашата планета Земја.